пријатели, како што слушнавте, мене ми припадна честа директно да се соочам во ринг со Никола Груевски. Тргнавме со желба да ја вратиме средната класа во Република Македонија, бидејќи денеска Македонија е земја со мал број многу богати луѓе и многу сиромашни. Живеачката станува се потешка и потешка. Долговите на Македонија, кои што ги прави оваа влада, се се поголеми и поголеми. Нивните инвестиции се во бронза и во мермер, а граѓаните се заборавени како приоритет што треба да биде на секоја влада. Во Македонија ќе се гарантира веднаш, после 27-ми, минимална плата за секој граѓанин од 10.000 денари. Значи, нема место што сме го посетиле каде што не сме прифатени со отворени раце од сите, не само од нашите членови, туку и од луѓе кои што се неопределени, а ни пристапуваат и луѓе, припадници на други политички партии кои што сега се на власт и кои што велат: „Доста ни од овие, дојдете вие, барем да видиме бел ден.“ Да го дадете својот глас за нашиот Стево. Сите го знаете, нема веќе човек во Македонија што не го знае и нема човек што не мисли дека Стево е вистинскиот избор. Ти си тој што заслужи промени за нов почеток.